Традицијата за подготовка на зимница се негува во скоро секој дом. Струмичанки важат за вредни домаќинки, кои воведуваат и многу нови рецепти за подготовка на зимници. Неретки се домаќинствата кои од традиционалниот ајвар, лутеници, туршија или слатко, подготвуваат во поголеми количини. Според нутриционистите, овогодинешно подготвената зимница треба да се конзумира до една година, бидејќи зимницата има рок на траење. Значи, генерално е основно правило на сите производи што се направени дали од зеленчук, дали од овошје, дека рок на траење е една година. Значи, ипак да не планираме поголеми количини, нема ништо штета ако ќе заврши порано зимница, да не се изложуваме и на многу работа, и на многу трошок, затоа што едноставно колку убаво да изгледа, колку задржана е боја, вкус, мирис, тамо после една година нема никаква нутритивна вредност. Сите витамини и минерали ги нема, не се биоискористливи. Доколку не се употреби зимницата во рок од една година, да не се конзумира во наредната. Колку повеќе време стои зимницата во тегла, толку повеќе таа ги губи нутритивните вредности и, иако имаат задржано мирис, вкус, па дури и изглед, сепак не се за употреба во исхраната по една година од подготвувањето.